Да. Алло, шо правиш? Еве, сеели сме. Ги дискутираме работи колку се убави. Уживате у бројките. Уживаме у дискусиите, у бројките, у вака состојбите. Од арно по арно. Да, секој е Јас... влагање незино, повеќе или вести минути. Се некој нов се јавува што има проблеми. И кој што ќе заврши у затвор, ќе прави ова, ќе самоубиство, ќе сече вени. Тоа Ние стварно сите ќе завршиме во затвор, вака како што сме е. Ја видов тука. по рака за твоја, што да кажам. Баш сега се ели зборевме дека е објективно тешка состојба. Па и на премиерот мислам кој што претпоставуваш, уствари на него му ја пратив, па тебе ти пуштив копија, знаеш, евентуално ако ти се јавува или било што, да знаеш што е работела. Исто зборев со овој кај мене. Навика мене ми е ветено, таму малку е, треба уште да се додаде. Тој друг Што да ти свет. кажам? И тоа, мислам, точно е, ја знам тогаш малку на моја одговорност под скастривме за округла да испадне бројката. И, значи, за овие даноци царини што плаќаме, тоа е од други места што ги збирам. Што да ти кажам? Тој посебен свет живее, не знае што е малку и дека нешто не може. Тоа таа Абе, зборот не може, не му е јасен на него. ми си викам на крај, шо ја и ти ќе се караме, нека си се разберат они двајца, ако треба да се додаде, нека се додаде, нема проблем. Не, Така. не знам како ќе биде на крајот. Пак мене ќе ме тера он да зборам со него и нема да завземе никаква страна, така обично бидува секогаш. Ама не може, Ти си буквално кјути. тоа. Тоа што го напишав е буквално така и дури и повошо, ама ајде сега да не се питувачам за некои посипни работи, не е ни битно. Се што имам распишан тендер, им реков, праете таму измена на документација, демек плаќањето после 6 месеци. Значи, денар да не потрошиме годината. Ептене, мислам, катастрофална состојба, ќе ни колабира држава, да не збориме за, не знам, одвивање на нормални функции. Многу се нервирам. Сам си со врзани раце сме. Миле, исто не ми доставил се уште. Му барав. Зоки, не можам, не можам, не знам, стварно не знам од кај да скратам толку. Ке пратам ова, ке пратам тоа, ке пуштам допис. Кога не ми треба допис, пушти ми ова. Ма шо Фатер исто допас? така не дава. Даде за 400, треба за 800. Бети даде за исто ко тебе. 400 помалце. Ти 500 помалце, Бети 400 помалце. Фатмир 400 помалце, Миле ист Јас не даде, Нина даде колку што му барам, Панче даде 700, а му барав 900. Абе, ако има од кај да кратиш, ке кратиш. Ја у минус ми се отиде ни више. Што да... Освен таа ставка, кај шо реално има пари и од Оле, тамо. се ова за мене разбирливо, очекувано, Даде, ништо не да ме бе, го изненадува. Како зборевме... работевме, јасно беше дека Нема ќе го дојде. зборевме ова е ти кога го правевме буџетот. И стварно бе на крајот на криштата, па дај ќе исплатиме една плата помалку. Тоа. Како да исплатиме на плата Е па помалку? така, место 12, 11 годинава, ке И таа разблечка. боли. Е така. Не можеме како те разлечкаме се. Е па не знам како поинаку толку пари да собереме, не, ако ете така има некои места кај што не можеш да кратиш. Ние и у старт со помалку тргнавме. Е, со Мугево кај мене зборам, ние добиваме идиотски заклучоци на Евана да се плаќа. Па ние не сме будали да не плаќаме, не плаќаме зашто има причина. Ми кажуваат некни таму кај што ни се у тој објектот у Лисиче ни исклучиле струја Евана. Пошто е надвор од кругот на МВР, алфите се таму. И управо се што исклучиле, не сме платиле, значи ние плаќаме уште фактури од минатата година, 3 месеци, у старт ги касниш. Катастрофа. Ја за тоа те побарав, да знаеш, да видам што ќе добијам насока сега, нека си вадиме ја и ти очи. Не, нема ништо да ти одговори.
Па и обично, и ако ќе отидам кај него и ќе му однесам вака проблем дека имам уште 3 милиарди 4 5. На кратење он ќе искачам од кај него, ќе ги гледа проектите еден по еден и ќе ми рече стај кај филмот на овој му имам ветено. Тоа се дупло, да. Стај кај оваа зградата на оваа за тоа. Стај кај Паско, уште не знам што треба почне. Тоа е сега денеска пак што да ти кажам, ако ти кажам пак ќе избеснеш. Ми пуштил порака пред за сати. Зоран ново одамна го договарам со оној како го вика оној Бугарашан Тодоровски. Зоран Тодоров. Го сведов на минимум, он бараше многу повеќе. Многу сведовме на минимум. Те молам да ги одобриш овие барања за вработување, пошто имал одлив на кадара, немал скоро никаков прилив. И проќиња ми оставил. Па за него не важат ли овие на Иво Ивановски? Кај Иво имало само двајца со такви квалификации, што да ти кажам. И пази се, го отворам, му викам на Благоја, му ги форвардирам ја поракиве на Благоја, пошто заборам иначе. Да, да, да. И Благоја влага последна минута целиот возбуден. Вика да ви кажем ово што пратите за овој архив, 23 вика нови и 13 напредување. Ла! Ние, знаеш, ние за двајца, тројца правиме проблем за се и се што. Си викам, добро бе, човеку, кој свет живееш, кој бре ебе матер на архиви у Европа в денешно време, мислам. Абе... Луѓео, набиените со коментарци треба да плаќаат, не знам што да плаќаат, не знам... Значи, не знаат главата кај им. Абе, Зоки, јас сум ваква сигурна... Ваква на реалност, ја не можам да сватам дека може да ни се случува. Ваква каква што е со Стојбава, еве, да седнам, да зборам со синдикатот, да им речам уге, да намалиме 5%, 10% плата, да ја истераме годинава, вакви се работите, никој нема да остане без работа, полесно ќе поминам, отколку овие гимнастики што ги правиме. Да. Па и тие се муге, и тие живеат од таа плата. Секој ќе се пресмета, ќе си рече, па добро, бе работава, ќе ја задржам и нека е малку помала платата, така? Секој нормален. Да. Фамилија шо рани од платата. Ке седнам со синдикат, ке се разберам. И... Ние со глава у зид. Многу се насекис. Ебе, колку ти една месечна плата? Околу 500 милиони, па за тоа ти реков една месечна. 500 милиони од прилика, знаеш. Како може да е? Кај мене плус и варира платата, сега белја што сме си направиле, мислам, јас се сеќавам како ја направивме бељата 2008, закон за работни односи, работа за празник 150% се плаќа. У закон за работни односи. Ама за сите, Зоки, за сите е така. Ама кај мене е проблемот тужа и добиваат. Кај смениме тие закони, бе, тоа не нормално. А кај мене, кога јас мобилизирам полиција? За Нова година, за 2 август, за Великден, кој има празник, кој има масовен настан. И кај мене се многу муѓе што ги плаќам по тој основ. Знае ли баш никнити која излезе на кратко тоа го зборевме, плата не можеме за јануар да ја вклопиме, не можеме. 150% плата у закон за работни однос. И знаеш, ја ќутам, крпам и од вам. Некои такви идиотски решенија. Гледам и ова се пратеници што земаат и на доместоков што 30% на ако тој ќе го мејам, ќе иницирам промена нек се со сите ќе се запукам таму. И знаеш, од такви работи или исто избори истеравме, нели се сеќаваш ти зборев, најде стиска и влечи од други ставки, прави ова она да помине годинава до година ќе биде подобро, ама не е подобро. И само ги влечеме опашките. Подобро ние додаваме нонстоп толку многу трошоци и обврски да не постои нормална земја у светов Америка да бевме па ќе немаше да издржи. Нема седница на влада, нема седница на економски совет, сега и тие комитетите ги креиравме. На секоја од тие седници доаѓаат да, креативни идеи што да се прави. Патеки околу ова, патеки околу она, аквапаркови, не знам што правиме, мислам, ние сме лудаци.
Ние сме Ама... лудаци и това да го правим е ненормално. Значи тук това трябва да го разбираме дека е ненормално. Идиотска е Ние состојбаба. сме лудаци, ние трошиме на чоколада, а нямаме леб дома. Това правиме Е, ние. баш така правиме. Значи, види, ние кратиме свесно и рационално се однесуваме, ки сведуваме основниве функции под минимум, не се ни на минимум, а ваму градиме не знам што. Државата не функционира. Мислам, Ја не знам но... како ќе ги излезат. Ба тек мали бе единки што ни се сеа им кратиме буџети. Никој нема да може да плати ни парно, ни струја, ни вода, Да, ни... а нели као тие трошоци да сме ги плаќале, а бре, нема од кај да ги плаќаме. Сме да плакеме, кај за... Нема кај да заштеди човек. Пак сега, нели, од како зборев со тебе, ги вратив луѓе во си беа заминати дома. Ајде, дојдоа на работа, седнавме буквално, а бе, како да ти кажам, ставка по ставка ги гледаме. И на кај ми вика оваа жена, што е кај мене Горица, вика, да пуштам министерке писмо уште за 5-6 милиони. Викам, чекај, не пуштај уште за 5-6, да видиме големава слика како ќе биде за 5-6 и да не ни ги бараат, ќе ги дадеме, знаеш. Ќе ме израдувате, демек. Не, ама она ме гледа, знаеш. И вика, иде, вика, овде, демек, не знам, некоја униформа, а ја сме ја плателе помалку, не, шо за 5-6 милиона бе на нашиот буџет, до толку дојдовме, зоки. Ми вика, да не правиме проект за нешто таму, веќе сме го подпишале договорот, викам, нема да правиме. А тој 500 илјади денари е, трошокот. Значи, на такви почнавме не, да не, кратим. За тебе е голем проблемот што имаш многу, многу... Не, министерството, мислам, проблем е што имаш луѓе. Маса на луѓе, не можеш ти да си играш со нив, дали ама ќе не правиш можеш. нешто или не. Јас не можам да ми ја скратам хранава. Не Да. смеам. А Можеш и да на не то... купиш нови кондури оваа година, ако нешто ептем треба да издржиш. Ама не можеш да не им Ама и тоа не купиш можам, храна, веќе вода, по тој основ имам веќе бензин. 2000 тужби за кондури, за кошули. 2000 тужби. Мене ба тоа ме нервира, ако ме тужи некој од фирмава, ја одма би го избркал од работа. 9000 Докажа. Тужби имам за разни работи. Ја нема ден трпам некој да ме тужи. Ја Ама... ме тужи, ја му ба мамето него. Душа ме искача, ќе ме тужи. Се... Кој се дрзнал да те тужи, што бараш од тоа? Ама нема човек што не тужи, на секого нешто му е ускратено. Па и баш... не ми ускратено, па не тужат. Не им исплакам ништо од тоа што треба да се исплаќа. Од кариера, она што треба да ги напредува. Да, да, а, тоа не, и ја тоа не исплакам, нема шанси. Денес па исто на цела нервоза, поштата земав да ја подпишувам, ова што се оценуваат државниве службеници, нели кај мене не се државни службеници и не ги, мислам, не ги оценувам јас. Државните, државниот секретар ги оценува и надоле таму како се оценува. 90% се истакнуваат. Им ги врати, викам, ова не ви го подпишу. Не беше тоа се истакнува, за да се истакнува треба да вложи да, повеќе да. Од тоа што му бараш. Кај мене не. Државни службеници се на шалтер, тие се државни Може, службеници. Ако ја вршат работа, да што му е нормално и се истакнува. Само тоа. Народов кука, администрацијата ваква, таква, ова, она, они се истакнуваат. Кај кого се истакнуваат? Да и кој што ми е така денот. И тоа. Ама и со право, мислам, и да не сум нервозна, ке им го вратев тоа. Многу, многу лошо. Значи, ептен, мислам, да не знае човек крај да го фати. Океј. И така. Ајде, ако имам нешто некаков било каков одговор, ќе ти кажам, ама сакав да ти се јавам да знаеш. Ока. Океј, фала. Ајде, чао.